колко часа ти звъни алармът наутро? Не ми звъни аларм, сама станувам. Мия не е Мия без. Андрия. Дали си строга майка? Много. Къде би живеела, ако не тука? Америка. Селебрити краш? Сиена Милер, ако е женско. Навика што сакаш да отвикнеш? Пушење цигари. Идеалниот летен одмор го замислувам во? Малдиви. Кажи една македонска поговорка. Налагата кратки за нозата. Со кого најчесто се караш? Тиана. Омилен дел од своето тело? Струкот. Постои ли љубов после неверство? Не е исто. Омилено емоуджи од Глумиго? Една најдобра серија на сите времења? Мена Френдс, за секогаш. На што би ставила вето? На сите што имаат партиска книжка. Од кого порано имаше постар во детска? Не сум имала постари никогаш. Еден месец без интернет или еден месец без кола? Без кола. Најголема глупост што си ја слушнала за себе? Дека детето ми инвитро. Како би се опишала себе со три збора? Многу точна, лојална и многу искрена. Најдобар животен совет? Прави како што ти вика срцето. Што не знаат луѓето за тебе? Дека сум многу мека во суштина и многу добра, а имам лоша фасада. Што знаеш најдобро да сготвиш? Тестенини. Изговор кога доцнеш? Никогаш не доцнам, како што можеш да видиш. Најголем страф? Од длабока вода. Песна што во последно време не ти излегува од глава? Слобода, ево мода. Толку е, фала ти.